За дигитална трансформација на Штипскиот универзитет Гоце Делчев денеска се дискутираше на јавна дебата која се одржа во тренинг центарот на универзитетот. Документ со заложби се потпиша со две организации со кои досега се реализираа активности во насока на дигитализација на високото образование и особено на Универзитетот во Штип. Нашата визија и визијата на овие две организации се преклопуваат и сваќаме дека на Универзитет Гоце Делчев доволно е направено до сега, но мора да размислуваме и за иднината, затоа што само така ќе го подготвиме и универзитетот за оние предизвици кои што следуваат со таа дигитализација. Нашата визија е преточена во еден документ кој што официјално ќе го потпишеме денес. Тој документ опфаќа наше стратешко работење заедно со организациите, наша заложба за организирање на различни обуки кои што се потребни за збогатување на дигитални содржини. Поефикасното дигитализирање на услугите и учењето на универзитетот придонесува и во бизнис секторот. Дигиталната трансформација на универзитетите беше изложена на дискусијата, има придобивки врз студентите, наставниот кадар, но и економијата и развојот на општеството во целина. Веќе се чувствува, има разлика помеѓу младите кои што се навлезени во тие сектори, во тие сегменти, кои поминале некои процеси на дигитализација, кои се веќе искусни во делот на колаборација со некои онлайн алатки или веќе наметнуваат некои нови трендови и помагаат, пред време се вклучени во бизнис секторот. Дигитализацијата во високото образование не е само потреба и барање, туку и очекување од страна на студентите, меѓутоа и наставниот кадар. И затоа ни е драго што сме повторно во Штип да разговараме на оваа тема и да ги покажеме позитивните и добрите практики кои што универзитетот ги нуди. Штипскиот универзитет има позитивни пракси што ги пренесува и треба да ги преземат и другите високообразовни институции, сметаат студентите, и токму затоа договорот со заложба се потпишува со нив. Треба да разбираме дека веќе дигитализацијата не е некоја желба, туку е една базична потреба што студентите треба да го имат, од причина што веќе живееме во еден свет што имаме 100 работи и трчањето по шалтери не треба да биде еден од тие маки и проблеми на нас како студенти што сме. Инаку, истражувањата покажуваат дека УГД е најдигитализиран државен универзитет во државата и овој пример покажува дека ако има добра волја, дигитализацијата не може да се смета за нешто нереално. Напротив, таа е нешто што може да се реализира, додаваат од иницијативата за дигитализација на високото образование.